Мицкоски повика на опозициско обединување. Заев му пиша на членството дека СДСМ греши, но учи и се поправа. Двете најголеми партии почнаа со мобилизација за вториот круг од локалните избори. Лидерот на опозициската ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски. Бара опозицијата да ги издружи силите со една цел – рушење на владата. Набрзо после вториот круг од локалните избори очекува подршка и од помалите партии од власта да се приклучат на опозицискиот табор за формирање на ново парламентарно мнозинство. За две недели очекува победа во општините каде што ВМРО-ДПМН има кандидати, а каде што нема, најави подршка на коалиционите партнери, на Стефчо Јакимовски во Карпош и на сите кандидати на Алијанса и Алтернатива. За Куманово и Тетово Мицковски рече дека се уште партиското раководство не донело одлука дали и за кого ќе дадат подршка. Повикувам на здружена опозиција. Зенички до целта за подобра и нова иднина. Секоја наша разлика во опозицијата е помала од заедничката цел да ја собориме оваа власт за да Македонија оди напред со сите луѓе. Здружена опозиција на леви, центар и десни со една мисија рушење на оваа влада до сите опозициски партии, до сите вклучително и до левица. Како коалиција очекуваме да формираме ново парламентарно мнозинство, ке ги отпочнеме тие разговори веднаш по завршување на локалните избори. На обединување за вториот круг повика и председателот на СДСМ Зоран Заев. Во писмо до сопартиците тој пишува дека е потребна борба за секој глас и засилени активности на терен за да се чујат граѓаните. Според Заев, злото се заканува и затоа треба брза анализа и реакција. Граѓаните во првиот круг на овие избори ни пратија јасна порака и ние таа порака мораме да ја слушнеме, да ја разбереме и да постапуваме по неа. Народот не е за ВМРО-ДПМН, но во исто време народот сака многу подобар резултат и многу повисок интензитет на промени реализирани од СДСМ. Сега е време за обединување затоа што од другата страна се истите насилници и криминалци кои ја уништуваа нашата земја со години. СДСМ греши, но учи и се поправа. ВМРО-ДПМН е партија на своеволие и узурпација на се државно за свои интереси. И тука има голема разлика, пишува Заев во писмото до сопартиците. По завршување на гласањето во неделата, Заев рече дека по локалните избори парламентарното мнозинство ќе порасне, отфрлајќи го сценариото кое го најавува Мицковски. Дека нема да има политички потреси и нови избори, денеска рече и портпаролот на ДУИ Бујар Османи. И според него актуелното мнозинство во собрание е стабилно, а на Македонија не и треба губење време со избори.